Што е тоа другарство? Како да бидеме добри другари? Здраво, другарчиња! Денес ќе зборуваме за другарството. Но што е тоа другарство? Другарство значи да имаш пријатели со кои се дружиш, играш и си помагате еден на друг. Добриот другар секогаш е љубезен и внимателен. Каков треба да биде добриот другар или другарка? Помага кога некој има потреба. Споделува играчки и храна. Сака и ги почитува другите. Чува тајни и не открива без дозвола. Каков другар си ти? Дали им помагаш на другарчињата? Дали сакаш да споделуваш? Дали си љубезен и почитуваш правила? Ајде да видиме низ примери. Двајца другари си подаваат рака, значи се договараат. Едно дете помага на другото. Ете, тоа е вистинско другарство. Група деца си играат и се смеат. Забавно им е заедно. Во кои ситуации го препознаваме другарството? Кога заедно си играме на крлешки, кога заедно цртаме и споделуваме боички, кога си помагаме во училиште, кога убаво разговараме и се разбираме. А како ја покажуваме љубовта кон другарите? Преку игра си играме заедно и се забавуваме. Преку договор, кога се договараме што ќе играме. Со почитување на правилата, сите да имаат еднаква шанса да играат. Другарството го прави светот многу поубав. Браво, другарчиња! Сега знаеме што е другарство и како да бидеме добри другари или другарки. Претплатете се на The Kidsy Wiz за уште повеќе едукативни видеа. До видување!